Уметникот Пробиштип сака да му гради споменик на Штип. Станува збор за 10-метарска споменик фонтана на која ќе бидат прикажани 40 тетеверополски маченици. Самата скулптура е составена од пет елементи, постамент, фонтана во облик на крст, што е по европски везени ги изработува во вештачки камен, како да кажам. Сметам дека таа е ефтина инвестиција, исто долготрајна, вековна. Идејата на пробиштипјанецот потекнува од штипската традиција четрсе, која од оваа година е под заштита на УНЕСКО. Сепак, што мислат граѓаните на Штип за можноста да се изгради вакво нешто? Бидејќи тоа е прифатено за како светски сознание, мислам дека има потреба на такво обележје на градот. Би требало нешто, има такви стручњаци кои знаат да се направи нешто, да се одбележи. Нека се направи, не, и традицијата, нека се продолжи таа традиција за четрсе. Конечната одлука сепак е во рацете на општината. Ова е едино решение, тоа не значи дека некој прифатил дека ќе гради спомен обележје, единото решение не е нарачано. Комплетната идеја е на уметникот. Понатаму се надевам дека истата работа ќе дојде како предмет на разгледување и во УНЕСКО, кој што го прифатија и го поддржаа овој настан во нашиот град, па можеби евентуално да дојде до некаква идеја и да конкретно да се реализира целата оваа работа. Она што дополнително треба да се дефинира, секако е цената на чинење на скулптурата, но и местото каде таа би била поставена. Од одговорот на овие прашања ќе зависи и нејзината изградба.